Македонскиот долгометражен игран филм „Кино љубов“ утре вечер ќе биде промовиран во Штипското кино на Киноверзум. Продуцентската палка е во рацете на Јани Бојаџи и Дејан Милошевски, а сценариото и режијата ги потпишува Јани Бојаџи. Филмот ја следи Мира, адвокатка во неволја која поставува бомба под автомобилот на нејзиниот брат Стево, кој пак го преживува атентатот и го отвора киното наречено Љубов. Станува збор за филм кој зборува за еден актер кој во едни политички околности такви какви што се, му е оневозможено во сопствениот театар да работи и решава како уметник да направи погрешна работа, да се задолжи пари кај сопствениот шура Стево, кој патем е опасен лихвар во градот и, како што вообичаено бидува, убаво кажа и Дејан, уметниците се лоши бизнисмени. Одозгора му се случува и корона, кога сите кина и, нели, и публиката се заклучени дома и така му пропаѓа идејата да направи кино кое ќе се вика Кино љубов, каде што 24 часа ќе се прикажуваат само љубовни филмови, затоа што според нашиот актер Коста, на овој свет му недостига љубов. Филмот е уметничко остварување од 93 минути, од кои 43 минути се снимени одеднаш, без запирање. Улогите ги играат Дејан Лилиќ, Јелена Жугиќ, Роберт Ристов, Миријана Ристов, Благоја Чоревски. Тој е работен во стилот one take. Кога ќе се уклучи камерата, целата акција се одвива во 42 минути и не застанува ништо. Значи, тука е проблемот, бидејќи треба да биде се совршено прецизно. Актерите да не згрешат, да не влезе бум, да не отиде камерата во аншарф. Значи, кога се движат, овој предмет стоел тука, па треба да биде поместен. Значи, секој треба да биде во филмот внатре, но да излегува од кадарот. И тоа треба да биде совршено. Ние за првиот дел, мислам дека снимавме околу 26 дубли и на крај го одбравме осмиот. Прв пат се случува македонска премиера на игран филм да се одржи надвор од Скопје, а изборот паднал на Штип како културен и универзитетски центар во Македонија и град кој има свое кино. Од кога со Дејан решивме дека нема да правиме скопска премиера, туку ќе правиме македонска премиера, и ако е македонска, тогаш што е важно, дали е во Скопје, Штип, Битола, Струмица или Неготино. И еве се решивме за Штип и не мислам дека погрешивме воопшто. Еве, тоа е причината зошто, нели, сме ние практично тука во Штип. И уште една многу важна работа, која оди најверојатно со првата, е дека Штип има еден од малкуте градови во Македонија кој има сопствено кино. Значи, кој има само кино. Значи, не е, нели, ова дел од дом на култура, центар за култура, театар. И да, Штип е економски, универзитетски, културен центар на овој дел од светот и навистина заслужува градот и Киноверзум да добијат поддршка, затоа што ние филмаџиите, ние луѓето кои произведуваме филмови, ако нема кина каде да ги прикажеме сопствените филмови, тогаш бадијала ни се и филмовите кои ги создаваме. Значи, Премиерата на Кино љубов во Киноверзум ќе се случи утре, на 13 октомври, со почеток од 21 часот.